Владата ги одмрзна цените, а лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски стравува од нови можни последици и инфлација. Стравувам за можни последици во делот на инфлацијата и затоа ние како ВМРО-ДПМНЕ и како пратеничка група во парламентот ќе предложиме законски измени во два дела. Првиот дел е повторно враќање на данокот на додадена вредност за електричната енергија на 5%, бидејќи слушате дека Фатмир Битики веќе најавува дека ќе се враќа онаа стапка од 18%, но тоа не е се. Исто така, ќе предложиме и намалување на стапката на данокот на додадена вредност за основните прехрамбени производи. Вистинска влада која што вистински се грижи за своите граѓани, ќе скрати од своите луксузирања, од бесрамното трошење и криминалното трошење на народните пари во тендери во четири очи и на тој начин ќе помогне да се зачува стандардот и онака кревкиот стандард на граѓаните.